Најави за денешните настани. Угостителите истуркаа уште една сезона на грбот на средношколците. Користење на едрилици и еко-бесшумни пловила за намалување на притисокот врз Охридското езеро. Гостите од Турција и понатаму најбројни во земјава. Промовирана четвртата книга од едицијата Тие доаѓаат. Поранешниот бразилски претседател Болсонаро осуден на 27 години затвор. За најавените содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес по свежото утро во текот на денот имавме претежно сончево време со појава на локална облачност и максимална дневна температура до 27 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, петок кон сабота, ќе превладува претежно ведро и свежо време со локална облачност. Во сабота најголем дел од Европа ќе биде под влијание на циклонска активност, која што во западна, северна и централна Европа ќе услови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер, локално со поројни врнежи. Услови за поројни врнежи и појава на невреме ќе има и во областа на Пиринеите и Алпите. Во поголем дел од Пиринејскиот и Апенинскиот полуостров, како и во југоисточна Европа, ќе превладува претежно сончево и топло време. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и релативно топло за овој период од годината. Локално во крајните северни и североисточни предели зголемена облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 25 до 32 степени. Во Македонија во сабота, по свежото утро со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од 8 до 17 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со локална облачност. Ќе дува умерен слаб југоисточен и југозападен ветер со брзина до 20 км на час. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 24 до 34 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во сабота по свежото утро и температура од 14 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури утре ќе достигнат до 29 степени. Во Охрид во недела ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со услови за врнежи од дожд и посвежо со максимални 27 степени. Во понеделник во утринските и предпладневните часови ќе имаме умерено облачно време со сончеви периоди, а попладне намалување на облачноста и дневна температура која што ќе достигне до 24 степени. Во вторник, по свежото утро со температура од 11 степени, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време со максимални 26 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој.
АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менеджерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. И ова лето младите со сезонска работа го надополнија недостигот на кадар во хотелско-угостителскиот сектор на брегот на Охридското езеро. Недостигот на професионален кадар ќе биде болна тема уште долго време, доколку не се покачат платите и не се подобри грижата за вработените. Во меѓувреме, адхок решенијата со увоз на работна сила и ангажирање средношколци влијае врз квалитетот на угостителската услуга. Недостигот на работна сила и понатаму горчлив проблем во туризмот како еден од најпогодените сектори. Средношколци и студенти и оваа сезона го надополнија недостигот на кадар во хотелско-угостителскиот сектор на брегот на Охридското езеро. Угостителите истуркаа уште едно лето со сезонски ангажирани млади луѓе, но тоа се одразува на целокупниот впечаток за квалитетот на услугите кои се нудат. Квалитетот на услугата е многу мала, низок, а цените се кренати до небо. 2 кафиња и 2 швепси малецка, оние по 0,2 колку што се, 850 денари. Дали за нашиот стандард тоа одговара? Ако ви дојде келнер на маса, тој е облечен во фармерки, со телефонот позади во джепот и ќе ве послужи онака како што мисли тој. На чиј грб е базирана туристичката и угостителската услуга. Од јуни, јули и август до почетокот на септември се повеќе и повеќе евидентна е средношколска работна сила во угостителските објекти, кои што не можат да испорачаат квалитетни услуги. Тие се деца кои што би сакале за джепарац, да го поминат летниот одмор заработувајќи, потоа да може да си приуштат некои удобства. За жал, ние ги изгубивме професионалците во угостителството. Сите тие завршија во Хрватска, Црна Гора, Словенија, во европските држави и се чини дека уште долго време нема да се вратат. Угостителите од Охрид и Струга со години наназад се жалат дека тешко наоѓаат кадар, особено во сезона кога имаат зголемен обем на работа. Според професор Ангела Паскуале од Факултетот за туризам и угостителство во Охрид, тоа ќе биде болна тема уште долго време доколку не се покачат платите и не се подобри грижата за вработените. Во Охрид можете и сами да видите, имаме на неколку места многу добри келнери, кои што знаат да ви понудат, знаат да продадат, знаат да го презентираат добро локалот, менито знаат да го представат. Сето тоа се го знаат да го одредат кој е психолошкиот профил на потрошувачот, така што би сакал, како би сакал. Секој менаџер сака добар работник, така, а секој работник треба да биде испочитуван.
Кога тој сооднос ќе биде воспоставен, тогаш ќе имаме работници, меѓутоа мислам дека и тој тренд на одење во Хрватска за работа во летно време ќе се заситат и ќе сватат дека и Охрид, ако малце подобро во летна сезона сработиме, дека истите пари можат да ги земат. Од Асоциацијата на хотелиери сметаат дека полека спласнува трендот на заминување во туристички дестинации во соседството за поголема заработка во текот на сезоната. Може да се каже дека сме оваа година подобри од минатата и минатата била подобра од претходната. Има доста гости, доста вработени кои излегле надвор и се вратиле назад поново и остануваат, си го наоѓаат своето место. Може да се каже дека и се попродуктивни од кога ќе излезат надвор да видат како треба да се работи и како да се обстојува и како да се добие таа повисока плата. Адхок решенијата за надоместување на кусокот од квалификувана работна сила преку ангажирање работници од странство се покажаа неуспешни. Работодавачите кои бараат професионалци треба да вложуваат во доусовршување на кадарот со стекнување на специфични знаења, вештини и компетенции покрај формалното образование преку дополнителни обуки и истите да ги платат и задржат како најзначаен ресурс, а експертите на макрониво препорачуваат стратегиски реформи за поттикнување на вработеноста кај младите, инвестиции во образованието, политики за спречување на емиграцијата и враќање на оформените кадри преку поволни услови за работа и живот. Охрид во јули го посетиле околу 72.500 туристи. Најмногу домашни, а од странските најбројни биле гостите од Турција, Србија, Полска и Холандија. Вкупниот број туристи кои ја посетиле државава во месец јули 2025 година изнесува 209.932, од кои 42,1% се домашни, а 57,9% се странски туристи, соопшти Државниот завод за статистика. Бројот на ноќевање изнесува 700.733, од кои 69,2% се од домашни туристи, а 30,8% се од странски туристи. Во периодот јануари-јули 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на туристите е зголемен за 10,2%, односно кај домашните туристи има намалување за 0,1%, а кај странските има зголемување за 15,1%. Во периодот јануари-јули 2025 година, во однос на истиот период од претходната година, вкупниот број на ноќевањата е зголемен за 5,5%, така што кај домашните туристи има намалување за 0,5%, а кај странските има зголемување за 11,5%. Земји од кои дошле најмногу странски туристи во јули оваа година биле Турција, Србија, Полска и Холандија. Охрид во јули го посетиле 72.521 турист, од кои 39.189 се домашни и 33.332 странски туристи, а биле остварени 356.646 ноќевања. Во јуни бројот на туристи во Охрид изнесувал 40.276, а во мај 41.096 туристи, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Големиот број пловила прават штети низ Охридското езеро. Покрај загадувањето, обучавата негативно влијае и врз ендемичните видови риби. Потребна е стимулација за набавка на едрилици, еко-бесшумни пловила. Глисери, бродови, кајчина, катамарани. Огромен број пловила секојдневно пловат по Охридското езеро. Според еколозите, овие пловила имаат негативно влијание по однос на загадувањето на езерото, а воедно и бучавата има негативно влијание врз ендемичните риби. Некогашното зимовалиште на Плашицата, канал од билјанини извори, не само што е загаден од атмосферска канализација, а дополнително се загадува поради тоа што пловилата токму тука ги полнат резервоарите со бензин. Глисерите, значи, во каналот билјанини извори. Знаете, порано куќите по селата си имале буниште. Секоја куќа си имала буниште кај што го фрлеле отпадот. За жал, каналот кај билјанини извори денеска е право буниште. Со глисери, расипани бродови. За жал, зошто таму веќе не одат рибарите со јадици да фаќат риба? Нема веќе таму Плашица. Решението за тој проблем. Во едно вакво езеро апсолутно не дозволив да се користат мотори на течно гориво. Ако не може да се забране, тогаш нека се воведе на голема такса од по 5-6 до 10.000
евра годишно, па нека се ги чуваат глисерите кои може, значи. Потребно е стимулирање на едриличарството, набавка на едрилици. Тоа се единствените еко-бесшумни пловила, а за тоа првенствено треба да се намалат царинските давачки при набавката, да се обезбедат сидришта и места за чување на едрилиците. Прво, едрилицата рековме, еколошко возило, не загадува, плови на едра, бесшумно е, многу е битна инфраструктурата која ние ја немаме. Имаме нешто наследено од бивша Југославија и од времето уствари и тоа е све. Бројот на пловила се зголеми драстично. Изгледа дури се тепаат луѓе за место да ги стават своите бродови, а од друга страна државата не прави ништо да ги зголеми тие, да речем, места за паркирање. Загадувањето, масовниот туризам и големиот број на пловила се клучните закани со кои денес се соочува најголемото и најзначајното езеро во Европа. Промовирана четвртата книга од едицијата Тие доаѓаат во издание на Општина Охрид. Во рамки на манифестацијата Денови на литература за деца Охрид 2025, денеска напладне на мини плоштадот Вангел Наумовски се одржа промоција на четвртата книга од едицијата Тие доаѓаат, во која се поместени творби на ученици од основното и средното образование од Охрид. Во името на Општина Охрид свое обраќање пред присутните имаше Ана Крстеска, заменик градоначалник. Книгата Тие доаѓаат представува вистинско сведоштво за тоа дека иднината на македонската литература е светла. Првиот дел од оваа книга е посветен на учениците од основното образование, вториот дел е на средношколците, а третиот дел со наслов Светлините на градот е посветен на нашиот Охрид, кој е вечна инспирација за сите генерации. Ова издание представува символ на довербата што имаме во младите. Преку него ја препознаваме нивната љубов кон зборот, нивната потреба да се изразат, како и нивната храброст да бидат слушнати. Драги млади автори, вашиот збор има моќ, затоа продолжете да пишувате, да се изразувате и да созревате преку литературата, истакна Крстеска во своето обраќање. На настанот свое обраќање имаа Славе Ѓорго Димовски и Митре Велјановски, а извадоци од книгата интерпретираа писателите за деца Ели Маказлиева, Роза Крстеска, Билјана Лотевска и Сања Нечовска. Остануваат уште 2 дена за пријавување за учество во програмата за развој на младинско лидерство. Млади лидери создаваат иднина во организација на Црвен крст Охрид. Пријавувањето за учество во програмата за развој на младинско лидерство, млади лидери создаваат иднина во организација на Црвен крст Охрид, трае уште 2 дена. Целта на оваа програма е да им се овозможи на младите да ги зајакнат своите лидерски и животни вештини, потребни за да се стремат кон компетитивни работни кариери и за да можат да земат активно учество во развојот на заедницата. Млади лидери создаваат иднина е наменета за ученици од 9-то оделение до 3-та година средно образование. Програмата ќе започне да се реализира на 16 септември 2025 година и ќе трае до крајот на 2025 година. Оваа програма опфаќа 13 работилници дизајнирани за јагнење на животни вештини, вештини за вработливост и вештини за граѓанско лидерство. Покрај тоа, во рамките на програмата ќе се одржи и панел за кариера за време на кој неколку успешни граѓани ќе зборуваат и ќе одговараат на прашања за својот кариерен пат и за образовните квалификации и вештините потребни за да се успее во нивните професии. Работилниците ќе се одржуваат секој вторник со почеток во 19 часот во просториите на Црвен крст Охрид. Учеството во програмата Млади лидери создаваат иднина е бесплатно. Црвен крст Охрид упатува покана до сите заинтересирани ученици да се пријават за учество најдоцна до 14 септември 2025 година, пополнувајќи го формуларот објавен на веб страната на Црвен крст. Возило излетало од автопатот Охрид Кичево во близина на Ново село, повредено едно лице. На 11 септември 2025 година во 18 часот и 30 минути во СВР Охрид е пријавено дека на автопатот Охрид Кичево во близина на селото Ново село, општина Дебарца, патничко возило Мерцедес, управувано од 24 годишно лице од Охрид, излетало од патот, пошто се здобило со тешки телесни повреди, констатирани во болницата Свети Еразмо во Охрид. По овластување на јавен обвинител, увид на местото извршила екипа на СВР Охрид. Го завршуваме првиот дневник на ТВМ.
Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатен ден.